Тетовската публика во сабота ќе ужива во премиерата на урнебесната комедија „Љубовникот во голем стил“ од Реј Куни. Актерската екипа од Драмското студио Тетово претставата ќе ја изведе во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во 20 часот. „Љубовникот во голем стил“ е возбудлива приказна со неочекувани пресврти и комични ситуации. „Љубовникот во голем стил“ е претстава за таксистот Јован Ристовски, кој има две жени, два живота и многу прецизен распоред за жонглирање со двете. Проблемот настанува кога Јован е ограбен и завршува во болница, каде што двете негови адреси излегуваат на површина, предизвикувајќи ги инспекторите да ги истражат. Со пореметување на неговиот распоред, Јован безнадежно се заплеткува во неговите обиди заедно со соседот Стојан да им даде разумно објаснување на двајца сомничави полицајци за неговите две жени. Свесни сме дека живееме во време во кое лагата честопати е повистинска и поприфатлива од вистината, сведоци сме дека нормалните објаснувања за очигледните измами се залуден напор за разбирањето на суштината на животот. Ни останува смеата како последна, а можеби единствена одбрана на суморното секојдневие. Премиерата се одржува во пресрет на празникот на Тетово, а како што велат од Драмското студио, ваквиот начин на одбележување за нив прераснал во традиција. Драмското студио некако става традиција да со премиера го обележува празникот ослободувањето на градот Тетово, 19 ноември, така ќе биде и овој пат, на некој начин да го обележиме тој голем празник за Тетово и тетовчани. Се надевам дека тетовчани ќе уживаат во оваа урнебесна комедија. И уште нешто да докажам, сите оние кои бараа карти, еве вака јавно известување дека останаа 30 или 40 карти уште кои ги има во билетарницата во Центарот за култура и сите оние кои имаат и сакаат да ја гледаат премиерата на 16-ти, нека појдат побрзо и нека земат карти во Центарот за култура. Ова е прва премиера на Драмското студио Тетово во годинава. За во сабота најавуваат претстава која ќе се памети и ќе не насмее до солзи.